Почитувани членови на семејствата на загинатите бранители македонските херои, почитуван градоначалник на Општина Берово, почитувана колешка Шахпаска, почитувани припадници на македонската полиција и на македонската армија, почитувани пријатели и гости, почитувани граѓани на Берово, представници на медиумите. Ми представува посебна чест што денеска овде во Берово заеднички да се поклониме и да овековечиме уште еден пример на херојство, овој пат на четворица ваши сограѓани, а наши храбри синови, чии животи се вградени во темелите на нашата Македонија. Впрочем, Република Северна Македонија е создадена и постои благодарение на безрезервната жртва дадена од многу нејзини херои, патриоти, наши браќа, синови, сопрузи, татковци и другари. Не постои поголема вредност, поголема доблест од тоа да се стави собствениот живот на браникот на татковината. Акт длабоко вткаен во обстојувањето на една држава. Ето она што сме го имале и го имаме, им го должиме на нашите херои. Оттаму неизбришлив е споменот на тие наши великани, кои со своето највеличествено дело и залог, собствениот живот, оставија вечна трага и свое место во историјата, но и во иднината на генерациите што доаѓаат. Затоа и представува наша обврска. Денеска, по кој знае кој пат ги споменуваме имињата на четворицата наши веровчани: Зоран Бубевски, Никола Пекчевски, Љупчо Мирчовски и Димитар Двојаковски, кои што во не така далечната 2001 година, одејќи да ги заменат своите другари, да ја одбранат Македонија, ги положите и ја своите животи за татковината. Им се поклонуваме на овие храбри синови, свесни за долгот што ни е оставен во аманет, за благородната човечка и доблесна обврска да водиме грижа и да не заборавиме никогаш. Овој денешен чин на откривање на спомен обележието, посветено на овие наши македонски херои, без друго нема да ја исполни празнината што како колеги, пријатели и блиски ја споделуваме во изминативе години од нивното трагично загинување. Овој споменик посветен на незаборавот кон овие синови на Македонија не е никаква отплата на долгот кон нив. Она што им го должиме се враќа само хумано, професионално и преку благородни дела. Со се она добро, чисто и честито поради што тие и ги положија своите животи. Паметникот е само символ што треба да не подсетува како и кому треба да му се одолжим. Драги пријатели, нашите Зоран, Никола, Љупчо и Димитар зад себе оставија силен, моќен показ што за сите нас и натаму треба да биде звезда водилка, пример за врвна патриотска и човечка вредност. Како припадници на македонските безбедностни сили, тие се вградија во самите темели на нашиот државен одстој. Меѓутоа, наша должност пред ниве да го чуваме, да го негуваме и да го пренесуваме сето она што тие го оставија зад себе како наследство и од аспект на нивните професионални и индивидуални доблести. Нека им е вечна слава и благодарност. Благодарам.
Branitelji. Во време далечно, а сепак близко. Из македонските наши места драги, од луѓе наши се чуја големи таги. Пред наши очи се исцртаа слики лоши, слики од кои срце се кочи. Во тамнешен април, во Вејце, тетовски крај, 8 борци, македонци, заминаа во вечниот небесен рај. Хајбилјак во страшна престрелка, Малешевец наш сгазна на мина, за голема несреќа, од земната шир замина. Силен снајпер во Арачиново пукна, судниот час на Никола чупна. Млад станат и херој, за секогаш со нас е споменот твој. На високиот Карпалак врв, уште 10 борци, македонска пролеаа крв. Во чест на борците си спомнуваме, и Македонија наша си ја чуваме. И ден денешен, црвена и жолта боја, тече во вените наши, о, Македонио, татковино моја! Тишина. Во многумина седеа дома, покрај своите најмили, молејки се за мир, кога плодовите веќе беа созреани и сите сакаат да ги вкусат, кога достоинството, љубовта, копнежот и чекањето беа момент на копно предчувство, тие велеа. Ние сме бранители, ние сме безсмртни, бидејќи знаеа дека ја чуваат светоста Господова. Иако лукавички нападнати, од засети убиени, масакрирани и живи запалени, иако многумина од нив не стасаа во своите родни места, од поставени на газмини, пушкомитарлези, минофрлачи. Тие беа војници, тие беа синови на мајки, тие беа нечи татковци, тие беа бранители. Погна 2001. Забележени траги од болки, спомнат тие мимја. Мирчовски Лјупчо, Бубевски Зоран, Лојаковски Димитар, Пехчевски Никола. Тоа беа четворицата бранители од нашиот град. Градот Берово остана во тишина. Останаа трагите на најблиските роднини. Остана само највеличественото македонско достоинство. Останаа само оние кои повеќе од себе и своите најмили ја сакаа својата татковина. Останаа честните луѓе. Тоа се бранителите кои не успеа да ја дочекаат својата младост. Но тие се безсмртни, бидејќи оставија голем простор на сите оние кои сакаат да ги вкусат нивните засадени плодови. Бидејќи, не е важно само на овој свет тоа што е создадено да мора да пропадне, туку дека она која еднаш било, не треба да се прекине, ниако го нема. Тоа се бранителите, тие се мојот и нашиот дом, мојот народ, мојата Македонија.